Другар Рачковски, дали би сакале накратко да ни кажете што е „Солидност“ денес? Полниот назив на нашата фабрика е, мислам, денеска Модна конфекција „Солидност“ Прилеп. Основана е на 12 декември 46 година и до денеска има, да кажам, поминато долг пат. Израстена е од една шнајдерска кооперација која некогаш, мислам, 46 година се викала „Напредок“, со вкупно вработени 17 работника. Денеска, како што и сами гледате, тоа е една модерна конфекција. Тоа е еден модерен објект во кој се вработени вкупно 540 работника. Тоа е конфекција во која претежно работната сила ја сочинуваат вработени од женски пол и во кој објект сме почнати, мислам, во новиот објект да работиме од 11 октомври 72 година. Колку ви е производството, обимот на производството? Па видете вака, до 1977 година нашата ориентација беше претежно „Солидност“ да работи за странскиот пазар. Кога зборувам за странскиот пазар, пред се мислам за Демократска Република Германија и Советскиот сојуз. Инаку, „Солидност“ вкупен бруто продукт за 77 година има остварено од цирка 6 милијарди. За извоз за Советскиот сојуз имаме работено цирка милијарда динари и за Демократска Република Германија исто така 1 милијарда. Дали во последно време повеќе се ориентирате на извоз или и на домашниот пазар? Како една основна и најважна ориентација, како една зацртана политика за „Солидност“ во текот на 78 година, ја сметаме работата за домашниот пазар. Кога велам домашниот пазар, во никој случај не сакам да кажам дека ќе прекратиме да работиме за извоз за Демократска Република Германија и Советскиот сојуз. Меѓутоа, наша ориентација ќе биде да работиме толку колку е потребно за нашата конфекција. Слушнавме дека сте направиле бум во Словенија. Практично што е тоа, да ни објасните подетално? Па видите, кога спомнав дека ќе работиме за странство и за домашен пазар, пред се мислев за домашен пазар на Република Словенија. Ние во текот на 1977 година, испитувајќи ја можноста, испитувајќи ги потенцијалите на Република Словенија, увидовме дека ако се ориентираме на тие производи кои што Република Словенија е спремна да ги прими, пред се мислам на скијачките комплети, увидовме дека можеме да појдеме многу напред и да работиме многу повеќе за домашен пазар. Ние обавивме во текот на 77 година и досега, мислам, 78 година, доста посети со многу трговски организации во Република Словенија. Наидовме на неочекуван добар прием, мислам, за нашите производи, за нашата скијачка конфекција и нашите скијачки одела. И наши предвидувања се дека во текот на 78 година од прилика измеѓу 2 и 3 милијарди, мислам, во динари. или преку 40 или 50.000 комплети. Дали може да се каже дека има нешто конкретно сега со Словенија? Што конкретно имате направено? Конкретно за Словенија имаме досега заклучено преку 20.000 скијачки комплети за детска возраст и преку 10.000 скијачки комплети за возрасни, мислам, машки и женски. Обично се вели дека во Југославија, иако покрај тоа што е познато дека имаме единствен југословенски пазар, дека одредени региони се затвораат. Што после сето ова би можеле да кажете за тоа? Дали имаме затворен или отворен пазар? Во некој случај јас можам да кажам дека ние сме две републики, од една, мислам, од крајниот север, така да се изразам, друга од крајниот југ. Јас преди малку спомнав дека ние сме во Словенија одлично примени, нашите производи се пласираат добро и само можам да пожелам и на другите трговски организации, производни, мислам, на нашето стопанство во Македонија да се поврзува со другите републики, а во никој случај дека во Југославија постои затворен пазар. Обично меѓу луѓето се вели дека ние, ете, во Македонија немаме добра детска конфекција, дека треба да одиме во соседните земји за нашите деца. Што е вистина од сето ова? Па видете, да ви кажам, јас кога спомнав дека треба да работиме за домашен пазар, мислев токму на таа детска конфекција. Солидност со работењето на домашен пазар исклучиво ќе води грижа само за нашите најмлади, тоа мислам за нашите најмлади и за детската конфекција. И можам да дадам едно ветување дека нашите потрошачи, нашата трговија само ќе може да биде задоволна од нашите производи. Така да се надевам дека нема да има потреба да се оди во иностранство да се добие некој производ за нашите најмлади. Дали може да се каже дека солидност го оправдува името што го носи? Дека е солидна организација на здружен труд, која настојува во сегашниве мигови на нашиот стопански живот да ги надмине тешките состојби и да работи успешно? Тоа е малку тешко прашање, меѓутоа морам да кажам дека целиот наш труд и сиот напор е насочен токму на тоа прашање и јас, моите соработници, мислам, најблиски, се надеваме дека ќе го оправдаме нашето име и дека на крајот на годината ќе бидеме солидни. Вие сте еден од најстарите работници во Солидност. Кажете како почнавте? Видете, ние почнавме уште од времето 46-та година, во најтешкото време кога требаше да се основаа кооперации и кој тоа време немаше толку, да речеме, организирано, али се најдовме неколку души мајстори, неколку млади, така бевме околу 17 души кои основаме. Тоа беше 1946 година, 2 децембар, која основаме, почнавме да работиме, али основањето ни беше со, бидејќи немаше средства, банката да дава пари во она однос на тие работи, ние што имаме машини, мајсторите со свои средства, машини, алати, ножици, се што треба, она, прибрани го почнавме да работиме тоа време. И постепено од 17 души прераснавме на поголема кооперација, тоа време кооперација се викаше. А од кога почнавте како Солидност? Како Солидност почнавме од 1959 година, негде си октомбар месец, со тоа, бидејќи тоа време бевме чаршија, тие беа мали дуќани, стеснети, ваму луѓе, требаше да се прошируваме и во сусрет тоа време ни излезе градски одбор, ни одобри овдека овие стари сушални беа и кои тоа време дојдовме овдека 59-та година и примиме повише кадар, значи, повеќе кадар примиме работници, бидејќи бевме малци, 40 до 50 души кога бевме ваму. Вие сте од почеток, што би рекле, во Солидност. Како гледате на развојот на Солидност? Постепено гледаме развојот се развива, се проширува, доста напреднавме, доста сме напреднати со тоа сето напредување, со идење нови директори. На секои 4 години се сменува, значи, директори. Тоа почнавме ние да се развиваме подобро, почнавме да се развиваме негде 61-ва година, со самото идење директор од трговија кој беше, немаме стручен кадар, школован кадар, немаме стручен кадар, тој беше стручен кадар од трговија и ние тука што бевме два-тројца мајстори, тоа го спроведовме овдека, го организираме, работиме и се прошируваат во, како да ти кажам, во далече многу, значи, се проширува. Вие сега сте шеф на производство. Како гледате на денешново производство што го имате? На денешно производство го гледаме многу добро, онака, добро се работи, квалитетно се работи, асортиманот е добар, работиме за извоз, работиме за извоз, работиме со Русија, работиме со Западна Германија, имаме Источна Германија, Америка имаме, а за нашиот пазар имаме Словенија, Босна, Србија, Македонија, покажува, значи, нашата работа сета покажува да оти имаме добри муштерии, добро работиме, квалитетно и се она што треба во ред даваме со муштериите, сме, како да ти кажам, она, успеваме на време се да му испоручаме. Како доаѓате до моделите? До моделите доаѓаме со соработка на техничкиот и комерцијалниот, а и ни помага и нашите трговачки патници кои ја разработуваа нашата целокупна трговија. И дали ја следите модата во светот, што се бара? Па, ја следиме во нашата држава и купуваме од Германија журнали кои и употребуваме и вадиме модели. Колку според вас детските модели сега се можат да бидат пласирани на нашиот пазар? Па, према пазарот кој што и бара, најповеќе ние вадиме шушкавец, и тоа најповеќе ни го бара Словенија. Дали можете да ни кажете што овде во овај погон се се работи? Во овај погон се работа, се испитува нашите модели и во колку се усвоа на пазарот, тука и умножаваме и даваме за понатаму на изработка. Како се викате? Башевска Магдалина. Што сте вие овде? Квалификована работничка. Што моментално работите? Па, на машина. А за каде е ова производство што го правите? Молам? За каде е ова производство сега што го шиете? За Германија. За Германија. Како вие гледате на моменталниот развој на Солидност? Па, мислам дека е добро. А како сте задоволни со личните доходи? Па, средно, да речеме. Колку примате вие? 220, 200 до 250. Зависи на норма. Дали имате голема норма? Дали нормата ви е голема? Па, зависи моделот. На некој модел се вади, на некој модел ќе ти падне некоја фаза. А дали имате сега многу работа? Па, моментално имаме. Ќе ве молам, како се викате? Јанкуловска Левка. Вие сте квалификована шивачка. Што моментално работите? Работам моментално кемери на панталони, патки. Од кога сте овде запослени во Солидност? Работам 6 години во Солидност. Дали сте задоволни овде од работата? Да, задоволна сум. А како гледате на развојот на Солидност? Па, Солидност напредува доста брзо во последниве години, особено кога работиме за странскиот пазар сега. Што моментално работите за странскиот пазар? Па, мантили работиме, џакети за Америка работиме, за Русија. А од детска конфекција? Детска конфекција, бундичина, фастанчина, панталони. Дали сте задоволни од личните примања овде? Па, задоволна сум. Колку вие примате? Овде. Па, просек 250 последните. Значи, вие сте задоволни? Да. Имате општествена исхрана? Бесплатна менза имаме, после редовност имаме 30 000. Слушнавме дека доста се отсуствува. Зошто мислите дека се отсуствува од работа? Па, најчесто ради малата редовност. Досега беше 5000, сега е 30 000. И помали отсуства има. Дали не е причината што тука имате многу млади мајки со мали деца? Да, и тоа е причина, децата се поболуваат, на вакцина се носат и така. Обично велиме дека пазарот е мерилото за квалитетот на производството. Како вие го оценувате приемот на пазарот, односно како вашето производство е примено на пазарот? Испораките од минатата година беа барометар дека пазарот југословенски беше слабо работен од наша страна. Затоа ние превзедовме една голема акција во претпријатието да се направи една богата моделарница во која ќе биде изработувани на брза рака квалитетни и убави модели со кои би требало да се јавиме на нашиот домашен пазар. Оти без една таква колекција не може да се просперира на овој пазар наш, бидејќи има голема конкуренција. Затоа ние што направивме прво? Направивме една убава моделарница, каде беше направена многу богата колекција и која беше презентирана пред одредени трговски куќи, кои